Сите кон Бога дадени. Мала, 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 мала ни е, да. Собата е мала, ама куќа голема. Мала, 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 група педери. Овде кон Бога дадени. Мала, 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 мала ни е. На Македонија не и се дига. Ништо. Ништо не и се дига. Ни моралот, ни знамето, ни гордоста, ни наталитетот, ни стандардот, ни платите, ни здравствената заштита. Абе, ништо не и се дига на Македонија. Затоа што во Македонија расте осмиот патник, оној опасен, нели, монструм од филмот Alien, кој кога тогаш, како во филмот, ќе излезе од градите македонски и ќе се стори чудовиште кое ќе не изеде и изеде сите. Односно, тие што нема да ги изеде, ќе ги изебе за да излезат нови чудовишта кои ќе не јадат сите преостанати, нели, додека не не снема. Барем тоа бил планот, така сум слушнал. Не помага ни тоа што побарувачката за Виагра, Динамико, Ревагра, Афричка слива, турски маџун, Максимед е десеткратно зголемена и понекогаш не можеш да најдеш ништо во аптеките за дигање на македонецот. А ти се, бе, ти се плачеш, што би рекол колегата Јовица Михајловски. Ама ова не е црква па да се помолиш, да однесеш зејтинче од 100 денари, да запалиш кандилце и он да се дигне. Не бе, брат. И он тебе не теба 2%. Мек е како душа. Како и да не е мек, бе? Ова година и пол затворени како кучиња седиме дома со непроверени вести. 6000 луѓе умреа, од кои десетина што се на некој начин поврзани со тебе, и ти трагично ја преживуваш секоја нивна смрт, под стреси. Без парица, кредити, камати, лихвари, безработица, хаос. И се подмачкано со лажен пиар на владата. Волку помош, толку помош. Читам вчера ги објавиле фирмите кои не ја поминале мартовската плата, а од нив добиле помош. Ало бе, кого ебете у здрав мозок? Пошто сте ги туриле цифрите за помош, пола од фирмите добиле од 120 до 230 евра. Замисли ги, ги објавиле во јавност дека им дале помош 120 евра. А во истиот момент има 10 тендери кои ги кријат за возила, за мебел, за морски плодови, со милиони евра народни пари. И после како бе да ти се дигне, кога само гзот ти е на цена и во промет? Да не објавуваат и сексаат и кога ништо нема да ни дадат. Си трошат народни пари и си свиркаат. Кафанџиите не работеле 21 ден и први ним им дале пари. Има сектори што не работат година и пол, ги утепавте од лажење, скршен денар не видоа. Ама со кафенџиите е најлесен поткупот и со невладините. Таму вие истурајте. Тие ќе одработат сега таман за локални и пак ќе ги преебете ВМРО за два-три советника. Па толку нели треба за поткуп? Малку да го смениш резултатот, нели, колку што треба, како што беше и на минативе избори. И два од карти, од овие зелениве, од овие шумкариве. Пардон, бе, од овие што некогаш беа ДУИ, а сега се зелени. И ете ти пак 4 години успеси на градоначалниците, како што се ова мовчето и таблата за шах во Битола, сијалиците од 1200 евра на Марин во аеродром, а можете и едно моторче да земете од кај кумот, ко Стефан од Карпош и да му го поклоните на кумашинот, мислам. Викаа дека новиот СДСМ исто така не им се дигал во последно време, ако имале пари, коли, швалерки, швалери, станови и сите погодности. И им носеле од грчката и бугарската Виагра, таа била, нели, оригинал. Овдека по аптекиве била таа малце сомнителен квалитет и производ. Овај. И сите се чудат зошто не им се дига. Се јави пред некој ден Иван Исцелител и им објасни што е работава. Имено, овие од СДСМ во задниве 4 години многу викале: „Абе, ме боли к за Македонија, ме боли к за народ, ме боли к за јазикот, ме боли к за името, ме боли к за економијата.“ Е, тогаш според Иван Исцелител се јавувал, вика, плацебо ефект. Стварно, кога мислиш дека те боли к, и тогаш почнува слабо да ти се дига. Ако ги имаш сите погодности. И кога ќе ти текне дека и Рашко викаше, додуша он викаше: „Ме боли Стојко“, и Дон Мијалков исто викаше дека го боли, и тогаш некако слабо ти се дига. А кога ќе ти текне дека и Миле ми текна се на к ставаше, ама него он го изеде и без Виагра, мислам, психата не го губи и сега не му се дига и на него. Е, па другари од власта, не ебеме ние, ама нема да ебете и вие, бидејќи сите сме сјебани од вас во мозокот. А кај што работи мозок, таму Виагра не помага. За мозок има едни други апчиња. Ама и тие не помагаат секогаш,